Radio Vizija vi go predstavuva Noćen Ekspres na kanal 77. Кога станам градоначалник, ја поднесов извештај за мојата имотна состојба. Во извештајот влезе и имотот кој го повративме со денационализација. Се работи за 330.000 квадратни метри. Моја слободна проценка ставив дека се по 10 евра и тоа е 3.300.000 евра. Ако се смета дека и тоа е, тоа е така. Втора, јас имам моји фирми што пред да бидам градоначалник и тие фирми имаат своја вредност. Ја ставив и вредноста на фирмите, така да се пресмета на некој начин. Дека толку. Колку сте вие лично богати? Дали колку секој втор бизнисмен? Како цените? Па не би го коментирал тоа колку сум богат, јас си знам за себе. Не знам, имам доволно за себе. Noćen Ekspres на канал 77.